не сега ме Соган апелира том до партиите, невладините организации и граѓаните по повод инцидентите на Кале. Сите во Македонија треба да покажеме максимална одговорност и да помогнеме да се смират страстите, независно дали сме власт или опозиција. Независно од која етничка, верска припадност сме. Со своето несудење треба да покажеме дека сме достојни граѓани на својата земја, Република Македонија, и дека сме спремни да жртвуваме својата гордост и тесниот партиски или етнички интерес во име на стабилноста на државата, на мирот и спокојот на граѓаните. Ги повикувам институциите на национално и локално ниво да си ги вршат своите обврски во склад со надлежностите. Дом го повторува својот став дека предвремени парламентарни избори сега во вакви тензични околности би биле ризик од највисок степен за иднината на нашата земја.